Signalizira aha, recording in progress plus. Ние можеме да ви пуштиме музика, затоа што после не можеме да ги закачиме видеата на YouTube и на Facebook поради copyrights или авторски права на македонски. От грешките си? Да. Плюс не са само грешки, регулативи са само, малце да речва, че теч, да промовираме та. Има многу голема тема е тоа со копирајцот, сега и со Artificial Intelligence, некако во предворијето на инфозесијата отидоа во етер, овие работи не сакајќи, ама да, треба да се пази, треба да се крива свесност, така да има шанса да кажеме зошто не пуштаме музика, иако многу често буките, работилниците, си ги пуштаме со песни кои што се тематски. Не знам, ако учиме за буџет, постираме I Need a Dollar или за фандрейзинг, не знам, други песнички кои ги имаме, ама да, гледаме да ни е интересно и забавно. Е сега, поради ваквите ограничувања во светот во кој што живееме, идеме на суво. Сега се видов дека многу се клатам со столчето, ке ми извинете, исто е. Не сме официално почнати, многу неформално. Тука имаме екипа од, колку луѓе сме на Zoom? 12 со се нас. Лајф имаме тројца. Точното време е 13 часот и 3 минути. Се зборува радио Скопје. Сервисни информации, колко е температурата? Собраќа 23. Пример. А feels like? Feels like 28. Така, мина. Те мина 29, feels like. И е 28 степени, не е 23. Премногу чудно кај беше да имаш толкава дискрепанца. Облачно е, ние сме во градски дзид, имате поздрав од срцето на градот, од најурбаната канцеларија. Што друго може да кажеме? Да, во иста канцеларија сме, само во различни соби, може да забележите. Маце со блур, он така мистично ја крие својата атмосферска позадина. Симона исто е со блур, може да препознавате тие шарините работи се SDGs или целите за одржлив развој. Кај мене во канцеларија е плаво. Постерите падна, не држи лепакот, што друго да кажем. После COVID сме вратени на посети, ама затоа што ни се зголеми тимот, повеќе луѓе сме. Така да доколку сакате да ни дојдете во канцеларија, може да се најавите, па ќе направиме некоја рекада, ако некој има состанок да работи од една канцеларија, за да може да не посетите во живо. Затоа и сакавме да имаме канцеларија во центар на градот, за да може да бидеме вистинско место за посети, за сите граѓани, особено за младите, особено за младина кои што не им е јасно што е граѓанска организација, што е здружение, што работат по цел ден, што им се условите. Е, ова може да кажеме, дека отворивме TikTok. И ќе замолам Симона и на Facebook Live и овде да пушти линк од нашиот акаунт. На TikTok го промовираме Rise повикот. Сватевме дека ако младите ги стемува од Facebook, па и од Instagram или од други мрежи, ние треба да одиме кај што се младите, а не да чекаме тие да дојдат. И на TikTok имаме веќе две видеа. Едното е најава дека отворивме, а второто е демонстрација на три производи на социјални предпријатија. И наскоро планираме да ви направиме тура низ канцеларија, една виртуелна прошетка за сите оние кои што не се во можност да дојдат. Ова го знаеме како фидбек од претходни настани, дека луѓето многу ги копка, што значи да се работи, која си да на работа во невладина, кои се работните услови, не знам, што се случува во текот на денот,
во животот на еден NGO-вец. Мат се смее. Кажи нешто, Маријана. И доколку ќе чекаме? Не, може да почнеме. Ево мислам дека се имаш добар прилаз за да кажеш што е Арно. И да почнам да ја споделам презентацијата. Имам и презентација, чисто да биде полесно и да пратите информации. Сега ќе биде достапна на сите после завршување. Информациите не се нови во презентацијата. Ги имате во повикот, ги имате на нашата веб страна, но тука се обидовме да ги сумираме сите на едно место и нели за тоа инфосесија да ви кажеме што е најважно, може би што е неинтересно со вас и да споделиме убави приказни во вториот дел од инфосесијата. Супер, супер транзиција, фала ти. Ова е нашиот прв слайд, инфосесија, ките знаете зашто сте овде. Ова е нашиот слоган, ова е долу на плочник, буквално се гледа од кај мене од прозорецот. Градски дзид, плочникот, местото каде што многу скитери, бар на времето, ги испробува своите нови вештини. Тоа е тимот на Арно, држиме хамери, тоа е нашето лого и мотото е ние сме Арно и правиме добро. Оно што треба да го знаете во овој контекст денес е дека Арно е локален инкубатор во рамки на проектот RISE. Значи, во секој од земјите има локални инкубатори и ние изминатите 3 години и наредните 3 ќе бидеме вашиот инкубатор. Така, супер. Само малку извинете. Не ми се менја презентацијата. Добро, еве сме тука. Инаку не ви се представивме, тоа сфатив јас. Ирина ви зборуваше од Арно. Ирина ни е коосновачка и председателка на Арно. Јас сум Маријан, работам програмски менеджер. И имаме Симона, асистент за комуникации. И ние сме тројцата одговорни за проектот RISE. Како што каже Ирина, од 2019 го водиме проектот. За нас не е само проект, него е нашата можам да кажам, најпопуларна програма за млади идни социјални и зелени предприемачи. Малку е комплексна приказната, па ќе се обидам да ви доволам и кои сме ние. Покрај локалните инкубатори, како што каже Ирина, кои што нима во секоја земја од Запалниот Балкан, во Македонија, во Косово, Босна и Херцеговина, Србија, Црна Гора и Албанија. Проектот има и конзорциум кој го предводи. Тоа е составен од Канцеларијата за регионална младинска соработка или на наши РИКО или РАЙКО, како и да посакувате. Група SOS Pulse Франција, една од најголемите организации во социјалната економија во Франција и нашите колеги што ни ја пренесува методологијата како да го работиме RISE, како да работиме со млади луѓе и со социјални предприемачи. Третиот партнер е мрежа на млади Југоисточна Европа од Босна и Херцеговина, кои се занимаваат повеќе на темите на помирување, на интеркултурно учење и франко-германската младинска канцеларија со седиште во Германија, која исто така работи на таа компонента. Овие се главните партнери и спроведувачи на проектот. RISE може би прочитавте, може би не, најкратко е програма за поддршка и охрабрување на младите, која ви нуди алатки и средства за трансформација на вашите идеи во одржливи социјални предпријатија. Ке зборуваме подосно што значи поддршката и охрабрувањето во детали, но преку RISE младите добиваат едукација, добиваат менторство, многу ментори, искусни од нашата држава, луѓе што може би сте ги запознали на настина и што наистина и се близки и сакат да работат со нашите RISE-ери. Имате регионална мобилност, бирате држава каде сакате да одите, да посетите други социјални предпријатија и 2500 евра за развивање на идејата за најдобрите два тимови. Ирина? Студио. Социјално предприемништво многу беше актуелно деновиве. Се надеваме дека гледавте вести, видовте дека бевме домакини на еден голем форум. Што и не е толку битно што сме биле домакини, битно е дека отиде во етар многу голема порака, особено од донесувачите на одлуки, дека се повеќе ќе се поддржуваат бизнеси или нови видови на економија, како што е социјалната економија, може да сретнете како што солидарна економија, сега има и нови термини, импакт економија, регенеративна економија.
Станува збор за економија која што не интересира само правењето од профит, туку реинвестиција на тој профит во социјална мисија. Зошто? За да се направи нешто добро за заедниците и при тоа да не се направи ништо лошо на природата или обратно. Значи, може да правите нешто кој што има чист обштествен импакт, при тоа не правејќи лошо за природата, или може да правите нешто и што има социјален импакт и што има импакт врз животната средина. Не е само тоа, многу е длабока дискусијава, значи не е само продаваме и реинвестираме, многу е битно и како ги третирате луѓето внатре во тоа предпријатие. Значи, кој носи одлуки, како, колка ви плати, какви се условите за работа, бегаме од експлоатација, бегаме од се оно што го гледаме како болка во капитализмот и ова е обид да речеме да се задржат некои од механизмите кои што функционираат, пазарната ориентација, а да се напреди она човечка димензија и секако да се има една визија за поубав свет, затоа што еве, не варно колку и да видиме дека нешто прави обштествено добро, ако прави лошо врз природата, знаеме дека ако не сега, за X години ќе ни се врати по нос. Пример еден, last minute сокчиња кога се прават, покрај пазар може да се застане, да се искористи целото овоше или зеленчук кој што е непродаден, ета ќе се спаси од скапување, ќе има еколошка поента, може да се вработи човек кој што ќе ги продава тие сокчиња, арно ама, ако се пакуваат во пластика и таа пластика заврши на депонија и ние за X години од сега имаме загадена животна средина која што влијае врз здравјето, врз целиот екосистем, џабе социјалниот импакт и џабе се спасените овошки или зеленчуци кога со таа пластика ние сме направиле многу лошо. Пробав најпластично во наводници да ја доловам дефиницијата, читајте, има многу, ќе збориме понатака, еве го, лого на Европска Унија, Мац може да ви каже малку и за поширокиот контекст. Да, фала Ирина. Значи, социјалните предпријатија релативно се нови ентитети, нормално како што се зголемуваат проблемите, зборуваме и на во нашата држава, зборуваме и во Европа, и на глобално ниво се повеќе се развива таа одговорност кај самите себе, но и кај предпријатијата да направат нешто со својот бизнис. Тоа не, како што кажа Ирина, не е само обична донација, не е помагање, не е филантропија, но е бизнис модел, а кој покрај тоа што прави пари, прави добро за заедницата и им помага на луѓето на кои им е најпотребно. Ние сме горди што ја направивме минатата година основната студија за социјални предпријатија и првиот регистар во Македонија и забележавме еден нагорен тренд, значи социјалните предпријатија по број и по обем се зголемуваат, а интересно за нас беше тоа што најголем дел од нив се водени или вклучуваат млади. Така да не е само флоскула на младите еднината, ама наистина кај нас еднината на социјалното предприемништво се младите, затоа што социјалното предприемништво како концепт бара иновации, а бара и вмрежување, бара и доста пратење и читање, еден модерен концепт на водење бизнис. А од друга страна, во Европа, односно ниво на Европска Унија, е прилично развиен концепт во таа солидарна или социјална економија. Чисто како информација да знаете дека постојат околу 3 милиони предпријатија и вработуваат повеќе од 10% од сите луѓе на ниво на Европска Унија, што значи дека една голема бројка од околу 50 или 60 милиони вработени во тие социјални предпријатија. Може да кажеме и да убедиме вас не само да аплицирате, него и да се задржите на темата без разлика дали дел од вас ќе станат или нема станат социјални предприемачи, дека еднината на предприемништвото е токму ова социјално и зелено предприемништво. Да, ми ставаме знак на еднакост, ви кажавме од кои причини. Маце, извините, да. Лета во збор. Ништо, нема проблем. Сега Ирина објасна наједноставно што се социјални предпријатија. Јас би сакал со вас да ги споделам овие два примери. Не знам дали сте дел од Скопје, дел не сте од Скопје, не ви баравме такви информации за регистрацијата. Но сигурно сте ги виделе продавачите на Лице в лице. Лице в лице се социјално предпријатели, може би сте знаеле или не сте знаеле. Тоа е улично списание кој излегува еднаш месечно. Го изработуваат нашите колеги од асоциацијата Паблик, многу продаваат луѓе од маргинализирани заедници, зборуваме за различни етникуми, зборуваме за луѓе без државјанство, зборуваме за жени жртви од насилство,
кои го продаваат и ја заработуваат својата екзистенција, значи дел од парите одат за нив како плати, дел од парите се враќаат назад во социјалната мисија на лице в лице, а тоа е нивно образование, обука, социјално менторство и така натаму. И вториот пример, и пак ќе споменам овие се само два можеби најеклатантни, се Реди рециклажа. Реди рециклажа постојат во неколку населби во Скопје, Карпош, Кисела вода, Аеродром и други, и соработуваат со заедницата на станари. Вие може да ги викнете, да ви постават корпи за пластика, за хартија, и тоа што го врши или не го врши комунална хигиена, селектира или не селектира, Реди го прават за вас. Што е нивната социјална мисија? Е тоа да ги формализираат, односно да ги вработат неформалните собирачи на отпад. На овој начин решаваат проблем со отпадот, а од друга страна ги вработуваат, нели тие што неформално го чистат градот, но сепак не се препознаени и немаат работни позиции. Ова е чисто колку да ви нафрлиме неколку примери, имаме мал милион, дали од кај нас, дали од странство, што сме ги видели и што сме соработувале, чисто да знаете што е идејата на социјалното предпријатие. Што направихме до сега во РАИС, и ова е само РАИС, имаме и други програми, едно од нифе се зелените идеи, која ќе дојде време ќе ја промовираме и зелени идеи, ние сакаме да правиме синергија, значи луѓето од РАИС ни доаѓаат на зелени идеи, луѓето од зелени идеи ни доаѓаат на РАИС за тоа што се компатибилни програми, се учи нешто на едната програма, се учи друго на другата програма, но целта ни е да ве охрабриме да отворите ваши социјални бизниси и што по зелени се разбира. Во рамки на РАИС до сега, на регионално ниво, ова се бројки, во првите три издания поддржавме 365 млади, 130 идеи, нема додам ни сите бројки, офативме повеќе од 60 градови, многу сме горди што апликации кај нас стигаат во поголем дел надвор од Скопје. Се трудиме доста да го однесеме проектот надвор од Скопје, затоа што знаете дека во помалите средини има помалку можности, младите потешко доаѓаат до информации, мора да си во Скопје за некои работи да ги имаш, имаш можности да ги живееш, но се трудиме ние преку комбиниран пристап на физичка програма со онлайн програма да вклучиме што е можно повеќе млади. Организиравме многу настани, многу работилници, веќе видите преку 200 работилници за дизайн тинкинг за социјални предприемачи, ќе ви кажеме што е тоа. Имаше 33 регионални мобилности, каде што тимовите од регионот отидоа во друга држава, се запознаа со донаторите, со други социјални предпријатија. Организиравме 3 форуми, направивме 24 видеа и може да се види дека многу работиме на проектот и го работиме со срце. И што е за нас покрај тоа што имаме наши тимови што да напред и што веќе станаа социјални предпријатија и дел од нив ќе ги запознаете после, тоа што еволуацијата на сите учесници што прошле по изминатите издание е 4,3/5, што значи дека сме многу добри кон одлични и се трудиме ова репутација да ја држиме од година на година. Ќе видите тие што ќе аплицирате и ќе влезете во програмата, кога ќе завршите со тренинг, одма добивате мејл, кажете ни што беше окей, што не беше окей, што може да подобриме, што ви беше корисно, што не ви беше корисно. Имаме еден таков школски и само еволутивен пристап, каде што не прави да сме од издание до издание подобри. Ова се неколку слики. Ирина спомна дека организиравме форум за социјални предприемачи. Регионален, имавме повеќе од 120 луѓе, траеше 3 дена. Во рамките на форумот го организиравме и регионалниот саем за социјални предпријатија, кој беше предводен од РАИКО, Канцеларијата за младинска соработка. Не знам дали некој од вас беше присутен, имавме различни штандови од многу социјални предпријатија, ги имавме и нашите тимови таму. Презентираат тие прототипи кои до кај стигнал, нели, со своите производи. Од друга страна имавме и социјални предпријатија кои што се веќе на пазар од години, каде што продаваат различни производи, може да најдете органски мед, може да најдете помагала, може да најдете ташни изработени од реупотребена кожа, може да најдете ароматизери, биохумус, значи се она што го купувате секој дневно од други предпријатија, да знаете дека го има кај нас од социјални предпријатија и сакаме да го охрабриме да ги запознаете и од нив да купувате. Затоа што покрај што помагате на некој нели да води предпријатие, да прави профит, да знаете дека помагате на луѓе што се вклучени во нивната
работа, како што ви кажав, целта на социјалните предпријатија е да вклучат социјално ранливи категории граѓани. Гледате уште една слика на водопад, ова е Подгорица, Тимот Босна, што беше на регионална мобилност. А регионалните мобилности се интересни, се забавни и не е само посета-посета ке учиме, него има една убава компонента каде што слушаме прикази, например, дека Тимот Косово за прв пат отишел во Србија, дека имало и обратна регионална мобилност. За нас не е тоа малку чудно, но сепак регионот е таков, сакали или не. И слушам убави приказни на луѓе што продолжуваат работка после регионалната мобилност. И доле сликата, чисто мала дескрипција, гледате една кула од шпагети. Тоа е дело нашиот иноватон што го организиравме минатата година, каде што имавме 7 тимови, работеа на нивните идеи и дел од нив ни аплицираа за РАИС. А шпагети челендж или кулата на шпагети е една од активностите ние што ги користиме за да ви пренесеме таа методологија на дизайн тинкинг за социјални предприемачи. Да, да не ви биде чудно исто што многу користиме англиски зборови, се трудиме што е можно помалку, дизајнерско размислување, дизайн тинкинг. Еве, во контекст на чудно шпагети користиме и секакви методологии, меѓутоа се со цел, нели, исто многу чесни намери да сите си направиме едни подобри заедници во кои што живееме. Она што исто е ново, може би е чудно исто како збор, зборот алумни. Ние тргнавме многу да го промовираме и после сватевме дека не многу луѓе го знаат. Алумни награди се всушност награди за луѓето, за сите тимови кои што учествувале во рамки на РАИС програмата, значи не само тие што победила, отворивме награда за оние кои што продолжила со идејата и, не знам, напреднала од точка А до точка Б. Сакавме да ги наградиме луѓето кои што се упорни, кои што излегле на пазарот, кои што продаваат нешто или имаат прототип. И еве во овој случај гледате дека Катарина од Women on the Way држи 5000 евра и Харун од Дроплет. Катарина доаѓа од Србија, таа основа социјално предпријатие кое што интегрира жени бегалки, прават многу убави производи од текстил, се трудат да е тоа бавна мода, да се работи со статуци од мода, значи прекул дизајни, ги купувате затоа што се многу убави и хипстерски, а не затоа што и таму ќе помогнам на некој. Значи прекрасен бренд со многу убава мисија, интеграција на жени бегалки во Србија, а Харун е од Дроплет, кој што па има многу силна обштествена мисија, која што исто така ќе монетизира, станува збор за мобилна апликација во Босна и Херцеговина за донирање на крв. Са, да не навлагаме што им се бизнес моделите, меѓутоа, гледате, се прави добро, меѓутоа има некаква продажба, се внесуваат некакви средства. Она што е ново во второто издание на РАИС е и тоа дека освен што имаме шанса да се наградат сите што прошле во програмата и се уште мотивирани да работат, даваме шанси на сите оние кои што многу ги интересира темата да можат да аплицираат на еден од следните повици, кои што ќе значи дека ќе се посетат Франција, Германија и ќе се види таму како нешто функционира, може да ќе се инспирираат и слично. Може следно мац, малку да убрзаме, мислам дека е многу збориме, треба да скратиме на време, затоа што денеска со нас имаме луѓе кои што нема да ви зборат, значи нема да ви раскажуваат за РАИС програмата, затоа ќе ви кажат како они пройдоа, што им беа најдобрите искуства, може би препораки, ги имаме нашите камповци, Yes for Less и Амброзија, многу убави примери и ние многу сакаме да си се фалиме со нив и да ги промовираме како луѓе кои што има идеја, ја реализира и на сите им покажува дека ете и кај нас не може. Пошто првата реакција е она црна капа што имаме ние во дизайн тинкинг, нема шанси, зошто не би успеало, малку имаме мајндсет, односно пристап кон работите дека нема шанси тоа кај нас. И па ева, денеска имаме со нас луѓе кои што ќе ви покажат дека има шанса. Толку тоа, не правам спојлери. Чисто на брзина кажи Мац што се случуваше за да знаат што ќе ги чекаат тие што ќе ги примена. Да, ова е на мал таймлайн како програмата изгледа и како
беше минатата година. Отваряме повик за участници. Лани имахме рекорден брой на апликации, много бяхме сретни, 41. Бираме тимови. Лани избрахме 7 тима. Имахме 6 обуки и 3 средби. Обуките са онлайн, средбите са по Скопие, къде што сите трошоци са покриени, за да дойдете участниците, што не сте от Скопие. Имахме 56 менторски сесии, за тоа што секој тим е доделен ментор. Много убави луѓе, луѓе што стварно ве сакаат и сакаат да, да успеете. Имахме 24 средби, еден на еден, тоа ги викаме на нашето, со нашите англицизми one-on-one, консултативни сесии со нас, со Арно. 3 регионални средби онлайн, каде што ги видовте другите тимови од другите држави, се запозна кои се идеите, воспоставија соработка, советување и навистина убави онлайн настани. И имавме демо ден, односно тоа е денот кога се одржува над преварот, каде што избравме два тима кои беа најдобри и поминаа во фазата на инкубација, односно во следната фаза од програмата и добија по 2.500 евра за развој на нивната идеја. Ова чисто е на кратко, нема многу да должам да навлегувам со бројки. Ова ни се тимовите и за нив многу кратко ги имавме Coffee Mates, а тие се двајца другари, затоа и Mates се викаат, двајца другари од Скопје кои сакаат да прават органско ѓубриво и очила за сонце од отпад од кафе. Значи ќе збираат отпад од кафе од кафичите и ќе прават производи. Ги имавме Ребел, исто, од Кабас отпад прават играчки за деца, како Дженга и уникатни парчиња мебел. Active Workplace, девојки кои имаат идеја да се движите на работното место, односно да држат часови за танцување во големите компании, а истовремено да обучуваат девојки што не се вработени како инструкторки и така да заработуваат. Имавме Aware. Aware имаат идеја да, да создадат колектив на уметници кој ќе им помага во промоција, во поголема продажба, во нивно напредување. Natural Revolution, нашиот најмлад тим од средношколци, од Македонски Брод, имаат идеја да прават органско ѓубриво преку процес на компостирање и да ги вклучат локалните земјоделци, што ни е многу битно да се вклучи локалната земница. Grasp сака да развијат мобилна апликација, која ќе користи на деца за правилен начин на исхрана. И Medical Mushroom Garden, тоа се тим од Неготино, кои што учат други млади како да отгледуваат специфичен вид на печурки, на јапонски печурки, но исто време и продаваат субстрати од печурки, сушени печурки и ви продаваат алатки како може да ги отгледувате. Ова чисто ви се идеите да видите колку сме разновидни. Сега би почнале со тој делот малку што може би ви интересира сите, што е Rise Journey 4, значи како ќе изгледа програмата, како е составена, кој е процес на апликација и сите останати детали. Ви охрабруваме на крај на инфосесијата да прашувате. Ако не сте во можност да ни поставите прашање усно, може да ни пишете по чет, пак и ви одговориме. Rise програма што се состои од два дела. Првиот дел е процес на идеација, односно каде што учесниците кои ќе се примени работат на развивање на нивната идеја и се спремаат за презентација на идејата. Трае 4 месеци. Тимовите што ќе се примени ќе почнат со работа од крај на октомври до крај на февруари, секако во блиска соработка со нас. Како што видовте, ќе имаме 6 тренинзи, имаме 3 физички митапи во Скопје, имаме работилници за дизайн тинкинг, ги видовте шпагетите, нови методологии како да размислувате out of the box, надвор од кутијата, како да соработувате, како да иновирате за вашата идеја. И овој процес на идеација во февруари завршува со локален настан или демо ден. Демо денот е на преварот помеѓу сите тимови што се примени во програмата, каде што своите идеи ги презентират пред професионално жири. Секоја сме објективни, транспарентни, жирито е составено од експерти, навистина реномирани од државата и од странство. Ја презентирате идејата пред нив и жирито одлучува, односно ве бодува кој ќе оди понатаму во втората фаза и кој ќе добие 2500 евра. Верувајте дека секога се држиме до стандарди на транспарентност, стандарди на отчетност, а жирито ги споделува резултатите, фидбекот, ви дава не само оцени, него ви дава и
фидбек како да се подобрите, на што сгрешивте, како може да соработувате понатака за тоа што се случило и тимови кои што не победиле и не прошле во инкубацијска фаза, да се поуспешни од тие што се во инкубација. И тоа ни дава дознаење дека секогаш треба да сте упорни без разлика дали ќе добиете шанса да влезете во RISE или не, затоа што со нас соработката не завршува само од која ќе поминете во програмата. Еве, ние имаме тимови тука, но имаме многу други тимови што сме во постојан контакт, што им споделуваме можности, што ги вклучуваме во активности, правиме соработки неофицијални и официјални. Тој е првиот дел во идеацијската фаза. Како што кажав, процес на инкубација е само за двата тима што ќе поведат и ќе добијат 2500 евра. Парите се користат за тестирање и валидација на идеите, значи правите прототипи од производ, од услугата. Имате можност да одите на регионално патување, на регионалната мобилност и секако да се вмрежувате со заедницата. А покрај тоа што имате 365 млади од сите држави, да знаете дека имате и 8 организации, прилично моќни, големи и познати во регионот што ви помагаат. Сите локални инкубатори се трудат да нивните тимови да ги мрежат со нашите. Често се случува да завршите и пријатели, да одите на посета. Ние малку и се зафркаваме, имате и бесплатен смештај каде што ќе одите во другите држави и за тоа се користат пријателствата, но целта е нели да останите во контакти по завршување на програмата. И оваа фаза на инкубација за двата најдобри тима трае од март до јуни 2024 и формално програмата завршува со регионален настан кој ќе се случи во јуни 2024 во Сараево во Босна и Херцеговина. Ова ви се во кратки црти што треба да се случи и кој е таймлајн. А сега малку ќе збориме за еден дел што секако ако го отворите повикот ќе го прочитате. Нема да ви ги кажувам елиџибилити, односно подобностите за аплицирање. Треба да сте во тим, ќе ви раскажам зошто треба да сте во тим, зошто е ова уникатна програма, затоа што еве и во други програми и од наши искуства и од сите искуства во секторот не може еден човек да води предпријатие, значи мора да се научиме да соработуваме. Ќе имате приватен ангажман, ќе имате факултет, работа, мора некој да ве покрие. И затоа мора во тимови, ние како култури мора да научиме да соработуваме. Мора да научиме да направиме бизнес модел кај што секој има своја улога, има задачи и така натаму. Да не го должам. Мора да бидете во тим, мора да знаете англиски, затоа што после ако победите, програмата е регионална, тоа е дечки, мора да се знае ова и мора да се работи на таа култура да соработуваме. Треба да имате идеја што не е почната или да е сосема нова, која идеја, кажавме, треба да паѓа по дефиницијата за социјално предпријатие. Она што е ново од лани, дека можат да аплицираат и млади кои што доаѓаат од граѓански организации. Порано баравме да се тоа само физички лица, меѓутоа еве може да се физички лица, ама да речат ние доаѓаме од тоа и тоа здружение. Зошто? Затоа што кај нас социјалното предприемништво на вистина го води третиот сектор и има многу здруженија кои што сакаат преку некаква економска активност, значи прање пари, да си го зајакна здружението кое пак секако има социјална мисија, нема потреба ние да демонизираме никого. Така да инклузивноста еве се гледа и преку овие критериуми. Што е интересно? Интересно е дека треба да немаат учествувано претходно во слична програма, не затоа што исто тоа треба да исклучува некој, ама не сакаме да ви биде досадно, ќе се учат работи од почеток. Тоа е целата поента и многу е важно да може да отвоите 4 часа неделно и тоа да си го врзате во крпче уште кога аплицирате, после да не биде еа па ја не знаев, па не можам. Зошто ова ве замолуваме, значи нас технички гледано административно се едно ние, дали вие имате уклучена камера, дали вистински ќе слушате или не. Ние како инкубатор ќе речеме се појавија сите онлайн, еве ви скриншот, еве ви листа на учесници. Ама пошто не работиме така и на вистина се трошиме кога нешто објаснуваме, затоа што намерите ни се честни, сакаме да ви пренесеме знаење. Нас не фрустрира кога никој не слуша. Или кога никој не се појавува, или кога никој не е сериозен,
И стварно ве замолуваме да, да бидете во процесот. Ако аплицирате, да не сте таму само за да стигнете до демо денот, пошто има луѓе кои што многу лесно можат да го направат тој шорткат, ќе си примат презентација и се, меѓутоа сакаме да заедно годиме процесот и да ви пренесеме се она што ние го знаеме. Мислам, имаме и надворешни соработници, мат спомна дека имаме и ментори кои што може сами да се ги изберете, да речете, јас сакам тој да ме биде ментор или таа да ме биде менторка, и ние ќе најдеме начин и ќе го контактираме тој човек, таа личност, за да ви биде ментор. Така да се трудиме обуките да ни бидат квалитетни, со знаење, сакаме домашни, затоа што еве се покажа, имавме во едно од програмите да се напише манифесто како задача. Со сила не можеме ние да тераме луѓе, само може да се добијат оценки, може да се даде коментар на жирито, дали некој пишувал или не пишувал домашни, не битно. Битно е дека ќе може си многу ставиш Марко на мјут, пошто некој се уклучи. Фала. Битно е дека сакаме да се пишува домашни за да нешто ви остане, пошто многу брзо, верувате, ќе се појави друга програма, сега социјално предприемничество и трендинг, ќе треба да изреагирате брзо за нешто и многу ви е полесно ако се имате домашна. Да не должам, се пишуваше манифесто, едно тимче не пиша манифесто, еве сега им бара one pager, им бара многу креативен начин на представување на нивната идеја за друг бизнес надпревар. И ние им рековме, па дечки, ова требаше да се го имате од домашното, зашто го немате? Long story short, или на кратко, сакаме посветеност. Може след на слайд. Ето, мислам да кажа, веќе го поминав ова, да. Може да нагласиш тоа што не го кажав. Да, окей, значи видовте подобноста, се осликува секојаш во критериумите, ова ќе се цени од... жири комисијата за вашиот блес на програмата, ама генерално и овие ви се критериумите кои вие ќе треба да презентирате и да се натреварувате да влезете во инкубацијската фаза и да добиете 2500 евра за вашата идеја. Треба да имате силна мотивација, Ирина веќе кажа, треба да имате идеја која има социјална мисија, односно еколошка мисија. Значи, не поддржуваме идеи што има чиста бизнес мисија. Ако вас ви е целта дека преку оваа програма вие ќе основате бизнис што ќе се труди само да прави пари, а не ќе се труди да прави добро за општеството, тогаш не е подобна за вас, жал ни е. Може да одите на некои други програми што се за класично предприемништво, но сепак ние не ви обесхрабруваме да аплицирате, затоа што ни се случило многу пати да добиеме апликации, па после видиме дека има потенцијал и да работиме со нив на развивање на социјална и зелена мисија. Верувајте дека тоа не е најлесна задача, затоа што социјални предпријатија како такви треба да продаваат, имаат таква мисија, но имаат мисија и една друга, многу поважна за нас. Треба да има потенцијал идејата да стане одржлив бизнес, секогаш размислувајте за воиднина. Немој да размислувате во ние како што викаме во стил на невладени организации, ќе организирам три активности, не знам, ќе направам акција за чистење и дека тоа ќе ве направи вас социјално предпријатие за 5 години, не, треба да размислувате како ќе продавате и ние тоа сакаме да го видиме. Секако не ни треба ништо во детали, ќе отвориме апликацијата чисто да видиме дека размислувате тоа што сакате да го произведувате или да давате како услуга, ќе ви носи пари. Треба идејата да е иновативна, како што кажавме, социјалните предпријатија и зелените предпријатија, тоа социјалните предпријатија се носители на иновации. Може да видите како го менуваат светот. Има доста примери од Европа, каде што почнале скромно со мал тим стигнале до мултимилионерски корпорации и социјални предпријатија што вработуваат илјадници, чисто заради оваа иновација. Треба да има локално влијание или регионално влијание, ова имајте го предвид дека пред се социјалните бизниси почнуваат од вашата најблиска средина. Кај нас социјалните бизниси се мали бизниси, локални бизниси што вклучуваат комши, што вклучуваат роднини што сакате да им помогнете, мали други бизниси од вашата локална зедница. Ве окрабруваме да мислите локално, а делувате глобално, а да не ни аплицирате со идеи што вие ќе сакате да решите огромен проблем што не може да се реши реално од половина влади,
или не знам, от Обединетите нации, бидете малко по-реални и фокусирайте се на това, що ви е до вас. Значи, ако сакате да адресирате проблема, когато излезете от врата и ви смета, аплицирайте ни со този проблем. Немой да не аплицирате со проблем, дека вие ке направите, заштеда на отпадоци от храна на глобално ниво за 10 години и от 2,5 милиони. Тоа едноставно ние знаеме дека не е возможно преку оваа програма и дека е огромен потфат, така да бидете реални. И само едно мало дообјаснување за тимовите кои биле дел од други слични програми. Може да аплицирате, нема да сте исклучени, нема жито да каже биле на друга програма, нема да ги примиме, него ќе дадеме предност на тимови што немале такво искуство, затоа што ако веќе вие сте прошле две или три вакви слични програми, навистина нема да имате интерес да ни се појавите на тренинг, да ни се појавите на сесија, да ни се појавите на регионална активност, затоа што може би ова ќе ви биде малку и по-основно, или пак веќе ви е видено или ви е досадено, или немате време да посветите, па предност ќе дадеме на такви тимови, секако ќе ни напишете искрено во апликацијата каде сте биле, што сте биле. Ова не значи дека ако сте биле на хакатон од два дена и таму сте развиле идејата дека ние ќе ви одбиеме, не, тоа значи дека се трудите, ама ако сте биле некоја подолга програма, тогаш ќе цени жирито во однос на другите апликации, дали ќе бидете примени или нема да бидете примени. Ова е мало чисто појаснување. Процес на селекција, видовте, имаме отворен повик, правиме предселекција на тимовите и после формираме жири, кој ќе оценува вашите апликации. Ние имаме таква пракса, што сакаме да ве видиме. Не само да се криеме зад Google форми, зад хартија, него сакаме да видиме кои сте во тимот, како функционирате, искрено да ни кажете од каде се знаете, дали сте од средно школа, дали сте од факултет, дали сте пријатели, дали работите на некое друго работно место, а сакате да отворите свој социјален бизнес, и ве прашуваме прашања чисто како апликационната форма, нешто ако не ни е јасно, као, ако не сте напишале доволно јасно како ќе заработувате, тоа ќе ви прашаме тоа, кои ви се слаби страни на тимот, кои ви се силни слаби на тимот, чисто еден пријателски разговор или пријателска презентација на идејата. А после тоа жирито прави финална одлука за селекција и, како што кажав, се почнува судијацијската фаза на крај на октомври. Така да, од кога ќе аплицирате, ќе ви молиме за трпение, некои 2-3 недели, ние не седиме, не готово примивме апликации, во позадина се случува многу-многу работа, многу координација на луѓе, размена на размислувања, до тоа што знаеме, од тоа што сме виделе, и се трудиме секогаш да ги одбереме најдобрите тимови во идеацијската фаза. А апликацијата, Ирина, не знам дали сакаме да ја покажеме, може не, да најдат... Не, ја мислам најдат... дека после да. Во прашања, ако има, што треба да видите, да. Она што може би сега е време да кажеме за апликацијата, дека никој не оценува како ви е напишана во смисла на тоа дали користите висток речник, дали ви сте правилни реченицата. Сакаме да е искрена, да раскажете што ви е идејата, како сте дошли на идејата, кој е тимот, што ви е амбицијата. Немојте да се трескате од земја дека ова е се кој што некој треба да го оценува. Не, ова е само запознавање кој сте вие и гледате да бидете многу кратки, јасни, стварно големи апликации стигаат, ограничени зборови. Бидете концизни и искрени. Толку. После во прашања може да одговориме. Одиме следно. Примери. Многу... Да, ние сакаме да зборуваме за социјално предприемништво, особено преку примери, затоа што на крајот на денот тоа е тоа што ја прикажува социјалната економија и незиниот импакт. Инклузивни кафетерии. Значи, нема некој на Инстаграм што не ми го прати тоа видеото исто со ценовникот, седиш во Србија, плакаш колку што сакаш. Тури со птици, екосувенири се супер, затоа што креваат свест на локалното население, може да зборуваме за бавен туризам, екомаркетинг, екоамбалажи, кај Yes for Less сега имаше многу интересна дискусија. Навистина имаме потреба, еве јас ви спомна со ова last minute сокчиња од нешто што не е greenwashing, току што вистински сака да му пристапи на овој проблем, што човекот сам не си го напри на себе. Нели големи предности има на еднократна амбалажа од аспект на достапност до потреба, што после тоа со таа амбалажа, нели,
имаме многу што да иновираме во овој дел и баш би не радувало некој да да аплицира со ваква идеја. Музеј на Орис, музеј на Broken Relationship или на раскинати врски, например, има во Хрватска. Секакви музеи. Скопје сега е прогласен за град на културата за 2028 Европска престолнина. Музеите се епитомот на креативните индустрии. Не збориме за класични музеи, етнолошки и оние кои што се веќе основани. Туку за еве нови форми на креативни, социјални предпријатија кои што можат да ги основаат млади. Остатоци од хотелски стапони, нови сапунчиња, ова е социјално предпријатие од Франција. Јас го дознав од една брошура од колегите од CU Tech Park. Има многу интересен проект за циркуларност. Значи, сите сме биле во хотел и сме видела дека на крајот ни останува стапонот, еднаш два пати користен, и тој сапон би се фрлал доколку не ве постоела ваква нови инициативи кои што се надеваме ќе стигнат во се поголем број гостителски локали. Значи се претопуваат, се прават нови, сето тоа да е нели безбедно за здравјето на човекот. Зборуваме колектив на артисти, спомнавме тука може ќе ги спомнеме на владините, еве Бојан од камп пред некоја недела ни покажа на извидници многу убав мерч. Многу убави брендирани производи, секако со корисна вредност, шишенца за вода, да не се пиот пластично шише. Така да колективите на артисти исто имат многу интересни концептуални работи. Од певеце билборди до чанти, ова во Полска, јас го имам видено, сите политичари ги донираат билбордите, може и ние не водимите да ги донираме, се прават многу убави аксесорис. И продажба на last minute храна сокови, ова го кажавме, има многу. Јас се уште еден ќе ви кажам, пошто ми е тој еден од најтазе примери што многу ме инспирираше, затоа што зборува и за меѓугенерацијско спојување. Значи, кога зборуваме за млади, во програмата можат да учествуваат млади, меѓутоа не нужно таргет групата треба да исклучи во млади. Во Виена има кафич кој што се вика False Pension. Симона, ако го најдеш, може да го ставиш линкче тука. Кај што работат пензионери кои што имат многу мали пензии, не им се доволни за да имаат квалитетен и достоен живот. Има бабички кои што продаваат колачи кои што ги направиле баби, значи целото е украсено како да си на гости кај баба. Многу убаво социјално предпријатие. Не знаме пакета за збор, не знам дали го водат млади или не, ама чисто сакав да ви го донесам како еден пример кој што стварно е корисен. Мислам, ние знаеме во каква земја живееме, знаеме колку е тешко на сите, ама ете и таа таргет група пензионерите, навистина, некој може да смисли да е и за нив. Зошто да не? И секако, нели сите оние кои што живеат на маргините, еднородителски семејства, деца, млади од рурални средини, млади со помалку можности, луѓе кои што немаат соодветно образование. Тоа е идејата на социјалното предприемништво. Супер, фала ти Симонча. Идејата на социјалното предприемништво, еве, Мац, можеш да ги најавиш кој денес ги разборува. За многу кратко ќе се префрлиме кај нив. Да, се препрелиме кај нив, би замолил да ги почнете да ги стартувате камерите. Ана Марија, Бојан, Симона и Кате. Чест ми е навистина и драго ми е што ги имаме и нашите успешни приказни. Многу зборуваме дека поддржуваме тимови, дека многу тимови прошле кроз RISE и с другите програми. Ама е убаво вака да ги слушнете директно нив, да ви кажат, да ви споделат прво искуства и од програмата, да ви споделат како е да си социјален предприемач и секако да ги прашате нешто што ви интересира, било поврзано за RISE конкретно или било поврзано за нивните социјални бизнеси. Би сакал да посакам добро дојде на Симона од Амброзија, од Неготино. Симона, дали ни е тука? Да, овде сум, добро, здраво. Супер. Здраво. Бојан и Ана Марија од КАМ, од ЧТИП. Здраво. И ја имаме Кате од Yes for Less. Кате моментално мислам дека ни се вклучува од Барселона, ако не се лажам. Браво, да. Да, малко е тешко Кате и Сара да се следат. Често менуваат локации. Често менуваат локации, ама ние како што знаеме дека базата име во Барселона и во Париз, ние ќе видите како и они работат ремоут на нивниот бизнес и дека се може се ако се сака.
Макс, да добър... продолжиме, дай да го изключиме скриншерот. Да, нема потреба. Готово. Ги имаме луѓето со камери. Да, така, готово. Малце да се гледаме по-бол. Не, много го среди слайдот, па затоа сакам да се видам. Да се попали. Со канва вештини. Да се попалам, да. Супер, дечки, хвала ви още едно, што сте тука. Генерално знаете дека ово е пријателски опуштен разговор. Би сакал јас да ви прашам без некој пред посебен да ни кажете кратко кои сте, каде доаѓате и што правите за почеток. Не знам дали ќе би се согласила Ана Марија ние да почнеме први. Да скрешиме мразо. Иначе јас сум Бојан. Заедно со Ана Марија или Продата Кам Градинка. Искрено јас на почеток би зборил некои општи работи за надпреоро, кои што без разлика и која фаза да поменете од надпреоро, никош не се откажувајте од вашата идеја, бидејќи првиот чекор кој што ќе го направите е с пополнувањето на самата апликација. Со пополнувањето на самата апликација, вие работете на вашата идеја. И тоа не е мал чекор, да соберете храброст и да аплицирате на повикот. Со тоа, исто така сакам да давам поголемо значење, кај што сите мали работи кои што ве прават, на крајот ќе го изградите тоа што сте го почнале. За камп или првата градинка на отворено би се кал да и дал збор на Ана Марија, таа по-детално би можело да ве запознае. Може само едно прашање, Бојан, пошто ние знаеме, ама и јавноста не знае. Кој е Бојан, кој е Ана Марија и како се запознавте? Тоа е интересна приказна и како за кај стигна до идејата? Ја нешто кажа, што ти да во етер од која, од кај си, ама ајде. Да, јас сум Бојан и се прозивам Антонов. Иначе, доаѓам од Извидници, кај што сепак моите, да не кажам, професија, не е професија, работа со деца и млади, целото искуство со децата го имам стекнато од Извидници, веќе 6-та година се занимавам и особено драги ми са децата од тие 6 па до 9 години, а сега од 3 до 6, кај што ја работеме програмски отдел. Со Ана Марија се запознаваме на еден, да не кажам, заеднички настан кој што го организираме или прошет. Звезда интернетот, изгледа на Боја. Мислам дека Ана Марија, ја знаеш приказната. Продолжи. Ева, зашо треба тим. Да, реално. Откалината на Штип. Јас и за едно момент прекина. И на тој начин започна нашата соработка, а може Ана Марија по-детално да каже за неа. Ајде, пошто тама го изгубивме во сет. Да, не знам дали го слушнавте, ама ние се запознавме на еден хајк, кој што го организиравме заедно со местото кој што предходно работев и заедно со Извидничкиот клуб Еквиноксот Штип. И од таму почнавме да се дружиме сето тоа и сватихме дека имаме заедничка љубов за природата. Од таму и научивме повеќе за работата со деца, сето тоа што Извидниците го правеат тука во Штип заради тоа што беа доста популарни и доста активни во сето тоа. И кога дојде време да се аплицира за RISE, бидејќи бевме заинтересирани и знаевме дека ќе биде многу кул ако може да постои во Македонија градинка на отворено. Решивме дека сме добар тим за да аплицираме. Така да. Да, инако ние сме колеги, но многу луѓе мислат дека сме парама, мислам дека тоа би било малце мрничаво, ама еве имаме доста активни... Ето и тоа во етеро нека оди ако оди се. Имаме доста активности со децата овоа лето и на крајо некој од нив ни кажа дека била дома, не цртале заедно. За раце. Да, да.
Така, да. Добре, Ана Мария, мислам дека треба да ти да бъдете, дека ти си психолог. И дека идеята исто имаш видена во една држава горе на север. Разкажи го тој дали интересен исто. Да, у ствари, начинот на кој шо ја прифативме идејата за градинка на отворено беше кога јас бев да волонтирам во една градинка на отворено во Литванија, бидејќи таму студирав 4 години. И си реков, ако литванците можат да го прават ова со секојдневните врнежи на дожд и со доста по-свежото време, ние имаме каде-каде по-добри услови тука со нашите 300 плюс сончеви денови, дури еве септември, а ние се вариме се още. Така да стварно ни беше еве мило што можевме тоа да го изреализираме барем овој летниот период. И ако и сега имаме такви услови, ама еве, нели, полека додека да се привикнат на нас родителите. Да. Супер. За тие што не следат, а не знаат што е градинка на отворено, Симона стави линкчиња од социјалните медиуми на камп. Можат да видат, инако на кратко концептот е градинка без дидови. Се што се прави во градинка, само се прави во природа. Добра. Кој сака следам да ни се представи? Еве, може јас следам? Ајде, Симона. Јас сум Симона, ние доаѓаме од Неготино. Идејата за нашето социјално предпријатие, значи сето старт на малку емотивно. Јас и сестрите мои останавме без родители на мала возраст. И најважно за нашиот обстанок и за нели продолжување на моите студии и така на текот на животот буквално беше нашата економска стабилност. И за време на студиите јас веќе се го осознав концептот за социјално предприемништво, ама бев целата во прашалници. Практично, како по вокација сум политиколог, од правен аспект, значи не знаев каде да отпочнам со сето тоа, затоа што ние фамилиарно сме доста гурмани, сакаме да готвиме и такви ствари. И мојата идеја беше да отпочнеме кетеринг служба во Неготино, затоа што немаше во Неготино некој што посериозно се бави со тоа, која би им помагала на жените ромки кои претходно ги запознавме во текот на работењето на лозовите насади. Жените доаѓаат од мало село близу Неготино, значи селото инфраструктура е катастрофално. 3 години буквално може и повеќе, не им е испитана водата за пиење, која се влече од бунари. Немаат санитарни јазли, значи нема никаква инфраструктура. 90% од жените не се во работен однос, значи работат полуоделски работи, сезонски работи. Практично, што после 6 годишна возраст, тие би немале пензиско, би немале здравствено, никакво осигурување, никаква стабилност. Отпочнавме да работиме со НИФ. Минако, Амборизија е социјално предпријатие, кетеринг служба. Во прва фаза ние почнавме само да правиме сладки колачи, затоа што нема инфраструктурно немавме решение каде би можеле да ги нудиме тие кетеринг служби. Е сега околу Райс, значи буквално Райс и Арно ни ги понудија сите одговори како ние би можеле тоа сето да го отпочнеме. Без Райс проектот, значи не би знале од каде да почнеме, која би била иницијалната точка буквално, затоа што од прашалници извичници стана. Да. Кога отпочнувавме, јас како веќе со искуство во предприемништво, гледав црно-бело на сето тоа. Ако сакаш да отпочнеш бизнис, треба да имаш простор. Да имаш простор, ти требаат финанси. И се врташе околу тоа, дека ние немаме финанси за да го отпочнеме тоа на таков начин. Меѓутоа, значи, со доста иновативен пристап, најдовме решение кое буквално ни отпочна за... Морам да потенцирам без никаков грант, постанеме самоодржливи и прибереме доволно средства за да ја изработиме нашата работилница. Во првата фаза, како што
нели, ни посочи, ни помогна од Арно, ние отпочнавме да работиме во работилница од друга сладкара, која ни ја дава само 4 часа во вечерните часови, тие работеат до 8:30, после 8:30 ни ослободува простор за ние да можеме да работиме. Сега сме во втора фаза на развој, во оваа фаза веќе почнавме со тренинг на 2 девојки, до јануар месец ќе ги вработиме девојките. Тоа се девојчиња од целото за кое што ви зборував пред малку. Меѓутоа не се ограничуваме овде, значи гледаме да помогнеме каде можеме, колку можеме. Значи постојат разговори со жена која во општина Неготино е вработена за да помага на социјални случаи. Моментално сме во преговори да вклучиме и жена жртва на семено насилство, меѓутоа ќе видиме како ќе течат работите околу тоа. Сега за сега е тоа, значи ќе ви пуштам линк, изработуваме моментално само сладки колачи. Од ноември отпочнуваме со целосен кетеринг, пилотиравме 4 настани, си работиме... Нашата Симона веќе стави линк, а ние мора да признаеме дека Симона беше дел од Rice Alumni Awards, што ви представивме, пичуваше заедно со другите тимови. И која за влакно избегна победа. Да, за влакно избегна победа. Ама мора да ви кажеме дека која ние пушти презентацијата, Ирина вика... Мац, ова нивни слики се, као ова од Google, види како убаво изгледа. Подолепчиња, мафини, Спайдермен, фигури, секакви. Значи, шо сакате може да ви направат и да ви 3D спринтат со нова технологија, што ја имат и Симона после не увери со тоа што на самиот пичинг донесе и да ги пробаме, така да имаше за сите. Навистина ми супер, супер изгледа и секоја честите ма пофалби не само за излиот, него и за квалитетот на тоа што го направивте. Така да толку се добри што беа нереални за нас со почеток и мислевме дека се Google фотки. Ова мора искрено да го сподели. Да. И јас сакам да се заблагодарам на Симона што ете ни донесува една емотивна приказна. Навистина не е лесно да се зборува за некои работи, но мене ми е многу интересно како и ја прв пат која се сретна со социјално предприемничество, си ги открив своите привилегии и сватив што значи да се немаат и колку е битно кога ќе дознаеш каде си јак да можеш да помогнеш и на други. Мене ова ми е фасцинантен пример, искрено, и ние сме тука да ги поддржуваме сите, без разлика дали сте алумни, не сте, секој што заслужува поддршка и помош во земјава затоа што работи искрено и чесно, треба да добија. И ова е главната порака на социјално предприемничество и мислам дека меѓу главните поенти што денес сакаме да ги кажеме на инфосесија, затоа што не можат сите да влезат во програма, не можат сите да имаат награди, ама можеме сите едни на други да се помогнеме. Ета, најмалце преку едно лајкче на социјални медиуми, затоа од нашата Симона поодарно става социјални медиуми, затоа што сакаме да промовираме добри приказни, што исто така е мисијата на една, на две девојки, кои што толку многу ја сакаат Македонија, што дури и од надвор сакаат да ги промовираат тие добри приказни. The floor is yours, Ката. Здраво на сите, јас сум Кате, едната половина од Yes for Less. Како што кажа Маријан и Ирина, живеам во Шпанија, во Барселона, а другата половина Сара живее во Париз. Со душа последниве 4 месеци повише време имам поминато во Македонија, него во Барселона, така што толку на измеѓу две земји сум, али па сум како устварение почнавме на почетокот на 2021. Отворивме Инстаграм профил со Сара, инако со Сара сме најдобри другарки веќе едно 9-10 години. Се познаваме инако 15. Нашето пријателство се позлабочи во една студентска организација, значи нешто слично на Бојан и Ана Марија, да речам, преку некој настан или слично. И таму имавме можност да работиме заедно. После отидовме на магистерски двете во странство, останавме во контакт
И некако кога почнавме да учиме за подлабоко за заштита на животна средина, двете имаме поврзано со тоа, почнавме некако да почнуваме да дознаваме работи што ете им се осеќавме дека сакаме да ги споделиме со пошироката јавност, а не со нашите, само со нашите мајки и татковци, другари и другарки. И затоа ствари решивме да го отвориме тој профил на Инстаграм, каде што почетната идеја беше да се споделуваат еколошки навики што секој од нас може да ги направи, наместо да чека да се случи некое чудо или нели владата да поправи некој проблем, да видиме што ние самите може да направиме и нели тоа да се реплицира и на близките околу нас и да се размножат тие добри навики. И Сара го виде повикот за рај и беше као, па, ајде да пробаме да видиме, као, this might actually have a potential to be a business. Инаку предходно немавме ништо такво помислено, само точно е дека почнавме да откриваме многу интересни бизниси и движења во Македонија од светот на заштита на животна средина, значи да ги наречеме зелени бизниси, како што си ги викаме ние, и дури ние самите стварно бевме изненадени какви се работи постојат во Македонија, затоа што нели кога ќе отидеме во странство, може би тие работи се повидливи, затоа што постојат продавници или не знам канцеларии на улица, па ги гледаш и се видливи, а вака ако не си на социјални медиуми или во овие води, ако не ги следиш арно и слично, нема да дознаеш, така што ние бевме преизненадени. Тука некако исто ни дојде мотивацијата, како зашто ова да не го споделиме со другите кои што ете, знаеме дека имаат потреба за такви нешта, меѓутоа ете може би немаат доволно време и во овој свет на премногу информации нема секој ни време ни желба да седне толку да бара на Инстаграм. Така што преку Rise програмата ни дојде идејата да ја оформиме првата платформа за зелени и обштествено одговорни бизниси. Меѓутоа, освен тоа, нашата главна цел е едукација на еколошки теми и, како што кажав, значи да ги инспирираме другите од сите тие инспиративни приказни за работи кои успеале и фалат во Македонија. Значи, секој од нас да види во својата околина и онаму каде што живе и според тоа што прави, што може да направи. Така што не знам дали исклучи нешто, ама да, мислам во глобала Rise програмата ни помогна да добиеме некаква структура и насока, исто така да говориме некои прашања што спете и понатака, дури да си останевме како Instagram акаунт, би требало да ги одговориме, например, која ни е таргет публиката и кого адресираме со нашите постови. Меѓутоа, со Rise тоа беше дел од домашната, така што го откривме и порано него што би го откриле и потоа нели научивме како да го искористиме тоа во наша полза. Малце ме фрлит ми во оган, искрено ние секогаш кога ќе влезат тимови, особено тие што продолжуваат за инкубација, ги носиме на душа, со наводници, охо-хо, шо ги чека, нема бегање, се фатија на орото. Да. И тоа треба, тој пуш, пошо и нас истото донатори не го прат, ке пишаме проекти, кога ќе се одобри, сите се радуват, ние викаме, лала, сваколку работа. Ама после убаво ни доаѓа затоа што дава некаква рамка и ние исто на вас ви го кажеме. Нашата рамка после за вас важи. Да, дава структура и плюс ова сакаме за тој да во етар ми е важно. Флошкула е битно да се учествува, меѓутоа сите луѓе кои што еве ние ги носиме во проектива веруваат во идеите и не се само ова и менторства и домашни заедница се гради, комјунити, што гледаме кај Yes for Less е многу видливо, затоа што баш ги собираме луѓето со исти вредности. Кај нас е позатворена, ама сите што некако имаат контакт со Rise тимовите, со обучувачите, со менторите, сите се верувачи во социјална и зелена економија и тоа е
тоа ние бар вака културолошки го согледуваме како потреба кај нас да се поврзат луѓе кои што веруваат во исти работи. Ма што ти е следното прашање? Јас сакам да ги немам некои прашања. Ете, истини, многу вака ни доаѓаат спонтано. Јас сакам да ве прашам за тоа што зборувавте за раз дека ви помогна од почеток. Мене ме интересира и кој ви беше можеби најдраго или најкорисно искуство, затоа што програмата трае и трае. И трае, особено за, за тимови што се во инкубацијска фаза. И да, точно, Ирина, ги фрламе во оган, примерете со на Марија, имахме ситуација дома, и здраво телевизија ве бараат за програма во живо, беше како, како програма во живо, и кам, да, на утринска као лабаво, и не е баш најпријатно тоа кога ќе ви се случи, ама кога ќе отидеш еднаш или два пати, после тоа мислам дека си спремен да те викнат и да си PR, не знам, на некоја голема компанија, и ќе си поопуштен, и генерално дава некои животни вештини што не сме имали прилика да, да ги научиме. Па тоа ми беше прашање, што ви беше можеби најдраго или најкорисно ево од вашето, како што го викаме ние, Райс патешествие? Да, ова со Out of Comfort Zone, за ти трики, може не било најдраго, ама најкорисно. Па тоа, ето, затоа или најдраго или најкорисно. Не прашање се. Може и беше најдраго тоа што отиде, отидува по, ето, на регионална мобилност, ами беше ова најкорисно. Ана Марија? Бојан. Или Бојан? Ај, аз ке про. За мен искрено најкорисно беше тоа што се запозна со социјално предприемништво и кај шо, да не кажаме, едно животно моје мото е да, да направам добро дело и да предизвикам насмевка со, со тоа кај што, ке, што правиме добро дело за обществото и да можеме и да заработуваме, кашо тоа е добра ствар. Теоретски вака, све што зборувавме за социјално, ја пробувам да се сумирам чисто да знам, па што пеам тука дека многу теоретизираме. Ама супер што го донес ова Бојан, да, треба да се збори за социјално предприемништво. Да, јас сакав да додадам на тоа, исто нели, ние од почеток стварно бевме многу онака расположени, ентузиастични, дека секи биде како што треба. И реално, нели, кога имате некоја поголема визија или поголема идеја, 2500 евра и не се толку многу пари на крајот денот кога ќе ги прерачунате. Ама мислам дека тука можете да го видите во пракса што значи да си предприемач. Бидејќи тука ти дават нешто, ти дават почеток, те поднели ветер у леѓа, ама натаму ти треба сам да ги сватиш тие работи, сам треба да ги откриеш. Еј, сега кој ми е следниот чекор, со кого можам сега се поврзам за да, за да одам напред, со кого можам да соработувам. Еве, ние имаме склучено меморандум со Yes for Less. Нели, они ни помагат во нашата промоција и се тоа, така да и натаму се гради пак таа заедница. Така да, тука е таа, тај практичен дел кај што ние учиме како да се биде предприемач и како да се биде социјален предприемач. Да, научиме многу теорија за време на Райз, ама натаму и ја применуваме и учиме други работи кои што инаку не би дошла до нив ако само си продолжевме еве да бидеме работници некаде во во некоја мејнстрим компанија. Thank you. Симона, ката за вас? Реално ја веќе напоменав, значи сите прашалници ми беа одговорени. Најголемото нешто, па предпоставувам дека пред Райс проектот, значи, за мојот живот јас не сум зборувала на тој начин. Не. Едноставно, од птичја перспектива, погледнав што ми се случувало со различни очи и сватив дека токму тоа што јас сум го доживеала, нис моите, како што каже Ирина, привилегии, можев да сванам колку непривилегирани постојат и на колку луѓе им треба помош. Значи, уште поголема инспирација ми беше за да се вклучам во социјалното предприемништво, да работам на тоа, да не се откажувам, едноставно никогаш. Фала ти. Ја можам да кажам дека е заедничко и взаемно инспирирање. И да, на крајот од денот, стварно, кога зборуваме за економија, треба да не забораваме на оваа димензија.
нееднаквост, неправедност, все што чувствуваме, локална болка. Ката за вас, за тебе? Па, ја да не се повторувам, сам секако тоа што го кажа, јас би рекла станување дел од мрежата на Райс, наарно, или како и да е, мислам сега кој е сигурно и некој друг што има идеја за социјално предпријатие или развива, би можел да ви пристапи за совет, ама некако друго е вака кога веќе си дел од програмата и имот на Арно имал шанса да, да ве запознае одблиску и да види како работите и да, да почне да верува во вас. Исто така тоа што многу го цениме, што таа поддршка не престана после завршување на програмата, него се уште онака на секое доаѓање се гледаме кај вас во канцеларија и што и да, да ни треба на Маријан на WhatsApp, кај, ова ни текна сега, давај совети. Значи, буквално, ако се осекаме кога да си имаме, не знам, некаков консултант, ангел чувар, што и да ни текне или имаме проблем, може да, нели, да, да ве прашаме во секој момент. Вообще не што да кажам, но забори. А, да. Я имам прашање за невладината, за кај? За, за менторите, шо... што спомнат. А, за менторите, ајде. Приказна што си најдовме ментор, у ствари сами си го избравме, видовме од една друга програма една жена, Арно ја контактира и еве дури по, по завршеток на програмата се уште ни помага во развој на бизнес моделот, онака си имаме WhatsApp група и таму си, мислам не цело време, ама from time to time поставуваме некои прашања, имаме повици за да се апдейтнеме за се, така што сигурно би можела да се случи тоа и ние да и придеме со нашата приказна, ама вака кога е преку некаков посредник кој веќе има авторитет на сцената на социјално предприемништво и се друго што работат е многу друго, бидејќи добива повеќе на сериозност и на значење. Фала, фала. Да, и вие нас се ставате надвор од комфорт зона, ама така и се расте, реално да. И нас не многу во искуство, тоа со менторите, првата година која требаше да правиме пул на ментори, дата база, база, сите ни викаа, нема шанси тоа во Македонија. Пробоно, никој, што? И отидовме со сликичка во етер и текса Village to Raise a Child. Прекрасни луѓе се пријавија, не знаете, значи ние у канцеларија бевме speechless, со вилица до земја, и баш она се покажа дека ако не пробаш, никогаш нема да знаеш. И после тоа дојдовме во нова фаза, кај што рековме, окей, може би некој изоставаме, може би некој си препознава веќе ментор, тоа беше со вашиот случај. И сме благодарни што ете и вие нас охрабривте да охрабриме на, на една девојка која што е стварно експерт во тоа што го работи, што многу ни израдува што прифати. Јас сакав да прашам, да, па што спомна дека остануваме тука и од која ќе завршат формално правните обврски, сите да се поддржуваме едни со други, до кај сте со невладината, па што не секогаш ги знаеме правните одговори, ама тука сме за тешање, ама за плачање. Ние, како Арно, 17 пати бевме во Централен регистр пред 10 години која се регистриравме, 17 пати. И секој ќе напраша некој како невладина, и Ката не праша, јас врлез ги пративме кај камп, па после нешто имаше тука, кажете што, што се случи у меѓувреме, па што ја барам, не знам, разврскам. Да. Ништо основавме организација официјално, од прв пат, така кога го земав решението, бе као издисит, као сигурно нема нешто друго. Така што фала ви вака јавно за помошта и поддршката. Мислам, секако отидов јас неколку пати во Централен регистар за да препрашам, ама се заврши и таа работа. Браво. Кредит, ода кредит за камп, мац мислам дека помагаш, а тука бе само као за утеха. Трпение, трпение, ќе биде. Да. Добро, најлошо сценарио ви представивме. Камп мислам дека беа некој умерено сценарио.
А јас полес мислам дека се преседал и секоја чест што успеавте се да вршите на на прва, инаку чисто да оди и тоа во етер многу работи од тида, дека и кампус успеа да отвори невладина организација пред некое време и дека тоа беше искуство на споделување на каква поддршка сакаме нашата заедница да даде и како треба тоа да изгледа. И тоа ни е навистина важно. Значи, не сме огромен број на луѓе во нашата држава што го работиме ова сеја за сеја. Тој број расте, ама сакаме да си знаем еден со друг дека ако сте прошлени с Райстек, прошлени од наши програми, дека треба да се чувствувате доволно охрабрени и да имате доверба во другите, затоа што делиме исти вредности. И верувајте дека програмата е пред се за луѓе што имаат вредности, што навистина се упорни, затоа што социјално предприемништво се работи само така, се работи од срце, се работи со душа. И такви социјални предпријатија кога тогаш успеваат, си бара трпение, си бара нели малку подолг период, сепак се работи за бизнис, не е чисто невладина организација, но се случува и навистина ми е драго да имаме ваква размена и без нас како фасилитатори во некои случаи. Ма само додавки амброзија имате, Владе. Да, амброзија, ама они имаат невладина, ама мислам дека не поминаа во овој период на отварање, ако не се лажам, Смона. Па не знам, има неколку месеци. Аза се? Пола година. Аза се, да. Окей, извинете ми промакна таа информација, затоа јас знаев дека работат, окей, супер. Епа, трет случај на невладина организација, слеш социјално предпријатие. Да, кога така, кај слишот да се задржам, дека се најави на форумот сега што беше Райс форумот во Скопје, се носи законска регулатива, ќе постојат можности да се сертифицираат социјални предпријатија, дали се тоа правни лица од приватен сектор, дали е граѓански сектор, кооперативи, задруги, не битно. Битно ни е да се формализираат работите и ова е голем аплауз. И плюс е подсетник за сите да се вмрежуваме. Има многу актуелни повици кај нас, наравно ги исподелуваме. Меѓутоа едни со други да соработуваме. Еве пример како помош за отварање на невладина организација се случи хоризонтално и спонтано во РАЕС. Ама ова е само еден од примерите, секако река може да се соработуваме не на регионално ниво, туку и дома кај нас ние. И во исти град, и во иста општина, и во различни градови на национално ниво и пошироко. Да, во интересно време, Ирина, би сакал, ако може да преминеме на делот за прашања од публиката, да не одиме многу преку време, ние сме познати дека многу зборуваме, ама ќе се обидеме да одговориме на прашањата. А повелите сите тука што сте присутни, може да поставите прашања по чат, може да поставите прашање усно, тие што не седат лайв преку Facebook, слободно пишете коментар. Под лайв стримот, да, слободно искористете ова прилика да добиете директни информации. Времето че сад. Дали има некој што ќе се охрабре? Може да се коментира нешто, не е, кога веќе сме тука заедно, слободно. Ова е тој простор што го креираме за да може да се праша и да се зборува. Се јасно. Се јасно, ама и па да, изжвакано е. Се имаме ЧПП, тоа е македонската кратенка за често поставувани прашања. Симон чисто става и линкчиња доле, таму веројатно е одговорено се што може некој да праша. Но стоп го надградуваме. Сите што не прашуваат ништо што смитаме дека ова би можело да биде корисно за сите, го ставаме таму како прашање и одговор. Неисцрпен документот. Да ви молиме. Миле, браво што цело време имаме 5 луѓе што ме следат онлайн. Тоа е супер показател за интерес, особено што е во работно време, во работен ден.
Фала ви, поздрав за сите. И тука имам исто луѓе на Zoom. Да, само што исподелив на чат, ЧПП, често поставувани прашања. А тоа ни се прашања од предходните 3,5 години, 4, така да може да најдете се што ви интересира. Има и дел, ево ова да го напоменеме, малку е по-специфично и добиваме прашања на млади тимови од невладени организации, дали може да аплицират, како може да аплицират, може да најдете информации внатре, а секако ви стоиме на располагање да ви одговориме преку мејл, ако сакате може да се вратите кај нас во канцеларија, а повикот се отворен до 5 октомври, 5 октомври го затвараме и после продолжуваме со селекцијата. Што е важно да знаете дека што и да се случи во РАИС, не ве носиме ние за рака да отворите правно лице во централен регистар, фирма, невладина или што год. Ова е искуствена програма, треба да се ја проверите идејата, сознаењето, вие да одлучите што ќе правите. Идеално е да сакате да продолжите, меѓутоа не може со сила ништо, значи немате таква обврска. Средствата кои што ќе ги добиете се добиваат на сметка на лидерот на тимот, мора тој да има 18 години, инако може да имате луѓе кои што се од 16 до 18 години и малку над 35, значи правиме одстапки. Во овој дел, што друго логистички, наменски средства се, не е таа награда, кидаме ке се частиме патување некаде, тако со тие пари треба да се реализира, дали ке купите машина, што би рекла са на Симона, најновата желба и обсесија конвектомат, не, печка беше за амброзија. Ја барат и треба сите да им помогнеме да најдат, значи, ета, или алат, или обуки, или нешто, работилници, материјали за работилници, што ќе ви помогне да реализирате вашата идеја, или да тестирате. Брендинг. Иако имаме супер искуство, до сега се работуваме со Контура, тоа е графичко студио, кој што на нашите победници им дава бесплатен брендинг, така да, еве, за тоа исто имаме плюс награда. Што друго, како се користат парите, вебсайтови се прават, фокус групи, се што ќе направи да вие утре се чувствувате по-сигурно и да речете да, јас сакам ова да го правам, сакам од ова да живеам, заработувам, да реинвестирам профитот и слично. Имаме прашање од Илија на работа и не може да зборува, предпоставам дека ова е прашање за тимовите. Моето прашање е колку време помина од почеток на идејата до некоја точка која што според вас може да кажете дека е сега знам дека успеа. Фала, Илија, за прашањето. Може филозофски да го одговорам? Слободно. Та е овака, јај како традиционален приемач, па водиш некој бизнес у глобала, никогаш не си успеал, затоа што секогаш ти поставуваш нови цели. Исто е у социјално предприемништво. Почнуваш со една цел, се надоградуваш, добиваш нова цел. Никогаш, буквално и у обичен бизнес и у социјално предприемништво, не можеш да кажеш дека си успеал. Затоа што колку повеќе ти е надофат, толку повеќе сакаш да постигнеш. Едно вистина. Јас можам да кажам повеќе од финансиски аспект, ако тој аспект е поставено прашањето, нели, зависи што се смета за успех, значи дали да може да се вработиш full time, да може да вработиш други луѓе и слично, ние се уште не до таа точка, меѓутоа лани во ноември негде бевме контактирани, значи ние за нашата прва соработка од страна на Скопско, што мислам дека е голем успех, значи не ни ние ги баравме, него они не контактира. И секако тоа не ни донесе доволно средства за да бидеме или да се ги покриеме платите за тие 6 месеци кога имавме заработката, меѓутоа беше
голема отскочна даска за понатака да може да кажеме еве сме соработувале со голема компанија која самата таа нас не повара. И од тука почнахме да имаме и други платени соработки, и, но меѓутоа нашиот бизнес модел е се уште во развој. Значи имаме повеќе идеи за како би можеле да правиме пари, не се сите доразвиени, така што тоа многу зависи од вас, односно дали вие целосно ќе се посветите на бизнисот. Во нашиот случај јас дадов подкаст и моментално го правам само ова, меѓутоа Сара работи друга фултајм работа, така што не може нели да се очекува ако си половично во нештото дека чуда ќе се случат, значи пак треба енергија и време и труд додека да се стигне до некаков финансиски успех. Меѓутоа да, како со дефинитивно со константно, мислам со консистентност и со константна работа има резултати. Супер одговор. Хвала на искреноста, Кат. Камповци, како беше прашање, како знаете кога сте успеали? Така, ако не се лажам. Епа, еве, например, може би нашата прва цел беше да изнајдеме локација каде ќе се ногиме. Бидејќи, нели сакавме да бидеме градинка на отворено, ама го немавме основното нешто. И искрено, во тие првите денови, откако бевме прогласени за победници, знам дека многу луѓе од Скопје не контактираа, која што не беше нашата првична идеја, ама така се мислевме као, епа добро, еве, може би тука наши имаме помош, ово, она. Ама решихме дека не, сакаме да се задржиме на тоа дека ќе најправо ќе делуваме локално и ќе останеме во Штип. Така што првиот успех ни беше да ја добиеме локацијата од Општина Штип, а потоа да ја досредиме. Што исто така беше предизвик, бидејќи требаше да бараме дрва кои што ќе можеме да ги употребиме за реквизитите. Па испадна дека такви има само во Берово. Па требаше од Берово да се донесе до Штип, па ние тука да ги пренасочиме како треба да бидат употребени и се до тоа. А инаку вака гледаме дека заедницата, особено тука во Општина Штип, не прифаќа добро сега за сега. Исто така, Општината ни беше доделила лани признание за 8 ноември, бидејќи голем дел од младите се има писелено од Штип и еве, они не препознаа нас како едни од младите кои што се залагаме за нашата општина и правиме нешто добро и корисно. Така да тоа ни беше еден мал така мало охрабрување дека сме направио пат. Иако може би некој пат си мислам дали беше тоа прерано. ама сепак секој охрабрување е добредојдено и особено кога сме во тие почетни фази ни значи и така не носи напред. Да, така да не знам која е вистинската дефиниција за успех, ама така кога се соберат мали успеси допринесуваат за големата слика. И со децата и на смевки за тоа сигурно исто е. Пошто гледам од видеата што се работите со нифе, колку се срекни и колку убаво ги објавувате, искрено не видам. Да. Со децата особено имавме еве така подолг период каде што можевме летото да го искористиме, за да може да се превикнат на таа нели околина, надвор, да бидат во природа, да не се плашат од инсектите тука, од желките, да сакат да ги ранат. Вербериците исто така и стварно гледаме дека им беше потребно. И дури, еве, недела две од како ги завршивме летните активности, а некои од родителите не контактираат, не прашуваат, нели кога пак ќе почнеме, бидејќи детето уште ве спомнува, нешто се гледа во огледалото и зборува, Ана Марија Бојач. И викам, добро, ќе имаме активности, да. Јас сакам исто така да се надоврзам, доколку некој има желба да ни помогне. Сега целта ни е да можеме да се
да се възпоставиме, да функционираме узимо и слободно било кой, дали то финансиски или било кой експертски начин, би сакал да ни помогне, може слободно да не контактира, дали на социални мрежи или арно. Секогаш сме отворени за добредейни се помощ от било кой. Супер, супер, Апел. Или call for action, ние ще викам. Секогаш користате шанса да повикате луѓето нещо да направят. Немаме прашање онлайн, да. Немаме прашање и сме 6 минути преку сатот, што го предвидовме. Аме покусно почне. Да. 5 минути и 1 минута сме, така, преку времето, но ќе почитуваме, нели, туѓо време и наше време. Ако нема никој што да додаде, јас само сакам да кажам едно фала прво на сите што се присутни тука и заинтересирани да аплицирате на RISE и што не следите во живо. Преку Facebook, ако имате некои прашања, слободно контактирајте, може да најдете информации во повикот. Повикот ни е отворен до 5 октомври. Очекуваме апликација оваа година, се надеваме како и предходните. Исто би сакал да се заблагодарам на Бојан, на Марија, на Симона и на Кате, што навистина се тука со нас и соработуваме и ни се појавуваат и навистина искрено зборуваат на вакви настани да доловат што навистина е RISE програмата или некако што сака да каже кои се лицата на социјалната економија, не само бизнисите, секогаш социјалните бизниси се лични приказни. Драго ни е што одите напред и ние одиме напред со вас и се надеваме дека на тие што ќе аплицираат, дека наредна година ќе поканиме вас да зборувате, да ни кажувате како си поминавте на програмата и дека ќе имате успех како и нив. Ирина, ако немаш нешто да додадеш, само едно големо фала на сите и се гледаме во следна прилика. Фала ви. Поздрав. Чао, чао.